Божи благослов и од мене и поздрав до сите вас кои што не сгрешивте што денеска дојдовте во Божиот дом, затоа што е сабота и еве Господ ни дава едно прекрасно време. Мислам од поодамна заличе на пролет, ама сега веќе вака бистро и ведро небо и верувам дека и расположението ви е на ниво. И како и не би било кога е свет саботен ден, кога навистина имаме посебна прилика да го прославиме нашиот Господ. Повеќе саботи, може би цел месец, мислам дека беше јан, имаше од Сабајле, така да, да се подсетиме од прилика кај застанавме, последната тема која што ја држав беше за иконата на зверот. А сега ќе проговориме и може би ќе биде во два или не знам три, претпоставам во два дела, за жигот на зверот. Жигот на зверот. Минатиот пат имавме проповед од брат Јани за малиот рок. Сигурни ли сме кој е малиот рок? Кој е да слушнам? Добро. Тоа што е малиот рок, тоа е и зверот од 13 глава Откровение. Значи, римокатоличкото папство, односно како систем зборуваме. Секојаш, еве треба да нагласам како систем, сите оние што може би ќе гледаат на интернет. Не поединци. Поединци Господ има во сите стада, насекаде. И тоа зборуваме за системот. Блудницата од Откровение 17 глава. Кој е? Повторно истиот систем. Значи, ако веќе откривме кој е зверот, првиот звер, значи од 13 глава Откровение, кој е малиот рок, кој е блудницата, тоа што јас мислам дека би било лесно да видиме и кој е жигот на зверот. Кој веќе знаеме кој е зверот. Или неговата ознака. Еве, да прочитаме третата ангелска вест, каде што всушност и сме. Од 9 стих во 14 поглавје од Откровението, книгата на Откровение. Значи 14 глава, 9 стих, па понатаму читаме. И друг, трет ангел дојде по него, велејки со силен глас. Ако некој му се поклони на зверот и на неговиот лик и прими ознака на своето чело или на својата рака, и самиот ќе пие од виното на Божиот гнев. Доволно е до тука да сватиме дека ова е сериозно прашање. Да се знае кој е зверот, да се знае што е икона на зверот, да се знае што е жик на зверот. Ова е навистина сериозно, посебно во времето во кое што живееме, затоа што како што гледаме, Божиот гнев ќе се излее над оние што ќе добијат токму таа ознака, тој жик на зверот. А како контраст на оваа група на луѓе во 12 стих, имаме група на луѓе кои што му служат на Господ. А тоа се оние кои што, вели стихот, тука е трпението на светите, кои ги пазат Божите заповеди и верата во Исуса, овде вели ли, знаеме дека исправно е верата Христова. Значи, веднаш од овде гледаме дека последниот конфликт, последната борба, ќе се одвива околу што? Од 12 стих гледаме. Кој Божиот закон. Имаме првата група која што добива жик над зверот, затоа што му се клања на зверот, му се клања и се клања на иконата на зверот, а наспроти нив луѓе побожни, свети, како што се наименувани, кои што ги држат Божите заповеди. Што би рекло дека овие првите не ги држат. Туку го почитуваат зверот и автоматски на тоа е веројатно неговите закони, уредби, наредби и така натаму. И на иконата на зверот. Значи, ова е битно. Последниот конфликт е околу Божиот закон. Е уште еден стих, Откровение 12.17. Нам многу добро познат стих. Откровение 12.17. И змеот се разгреми на жената. Знаеме и кој е змеот и кој е жена. Дјаволот се разгреми на црквата. И отиде да војува против другите од незиното семе, против оние кои што ги пазат Божите заповеди, имаат Исусово сведоштво. Читавме, се читаше за остатокот. Ако слушавте. И кој е црква на остатокот? Повторно, законот е во центарот. Дјаволот во последно време посебно ќе биде гневен на оние кои што ги одржат законот.
за Исуото се още понатаму. Некојаш ќе стане збор, меѓутоа сега се концентрираме на она дека последниот конфликт е околу законот. Или Откровение 7 глава, овде имаме запечатување, запечатување на челата на Божиот народ. Значи, во големата борба, каде што, се извинувам, во Откровение, па и големата борба, нормално, па како паралелна книга која што убава да се чита, проучувајќи го Откровението, покрај она дека последниот конфликт е околу законот, имаме и две ознаки, два жига или печат Божги, и имаме од друга страна жиг на зверот. И овде гледаме во 7 глава Откровение, на чиви чела се става печатот Божи. Потоа видов 4 ангели од првиот стих, како стојат на 4-те агли на земјата, држејќи ги 4-те земни ветрови, за да не дува ветер ниту на земјата, ниту по морето, ниту на некое дрво. И видов друг ангел кој се издигна од истокот и кој имаше печат на живиот Бог, па почна да им вика со силен глас на 4-те ангели, на кои им беше дадено да им напакостат на земјата и на морето, велејки: не пак остате и на земјата, ни на морето, ниту на дрвјата, доека не ги запечатам челата на слугите на нашиот Бог. И го слушнав бројот на запечатените 144.000. Кој се овие што се запечатени со Божиот печат? И забележувате, каде се става Божиот печат? На чело. Зошто на чело? Што има овде меѓу очите, да кажем? Овој дел. И ако не ни е тој дел, ќе бевме како животните. Мислам, немаше многу разлика. Евреите 8.10. Ова е она новозаветно искуство кој што ние треба да го живееме. Кое е? Што значи новозаветно искуство? Не законно да го имаме на плочи, туку да го имаме на плочите на нашето срце. Нашиот ум, всушност. Евреите 8.10. Зошто ова е заветот со кој ќе го заветувам Израелевиот дом по оние дни, вели Господ, ќе ги вложам своите закони во нивниот ум. А печатот Божи се става токму тука кај што ни е умот, на челата. Значи, повторно гледаме дека последниот конфликт, односно, околу тоа кој ќе го добие печатот Божи, жигот зверене, околу законот, повторно се врти целата работа. Еве еден стих во второ послание до Тимотеј. Што ни кажува овде Павле, второ послание до Тимотеј, втора глава, 19 стих. Второ послание до Тимотеј, 2.19. Сепак цврсто стои Божјата основа, која го има овој печат. Внимавајте, две точки. Што е печат? Господ познава кои се негови. Тие неговите, вели, да не отстапи, и односно и да отстапи од неправдата секој кој го именува Господовото име. Кои се неговите кои што Господ ги познава и каква карактеристика гледаме овде? И вели, тоа е печат. Тоа е нивни печат, по тоа се разпознаваат. Тоа се оние кои што отстапуваат од неправдата. Пошто знаеме, кој ќе ни каже тоа, што е право, што е криво, што е правда, што е неправда? Кој е критериумот? Законот. Да не читаме во книгата на проповедник самите последни стихови од книгата на проповедник. Знаете дека е имало проблем околу прифаќање на оваа книга во канонот, исто како и со песната на песните. Затоа што некако е многу онака песимистичка, како што го опишува своето лично искуство Соломон. Меѓутоа, овие два стиха клучни биле последните за да биде прифатена оваа книга. Да се подсетиме, ајде, да се подсетиме овие силни стихови. Проповедник, значи, последната глава, 12-та глава, последните стихови, 13 и 14. Книгата на Проповедник, 12-та глава, 13 и 14. Да го чуеме завршниот збор за се. Кажал што кажал Соломон. Ова е джаве, ова е суета, тоа е суета, се е суета. И земи уби се на крајот. Не. Да го чуеме завршниот збор за се, бој се од Бога, исполнувај ги неговите заповеди, зашто во тоа е се за човекот. Зашто сите скриени дела, било добри или зли, Бог ќе ги изведе на суд.
Бог е тој, односно законот, според законот, ќе суди што е право, што не е, што е неправда, што не е. Матеј 7 глава 23 стих. Се уште сме околу овој стих во 2 Тимотејево, за да го малку да објасниме, да прецизираме. Зборуваме за неправдата. Матеј 7:23, се сеќавате кога му доаѓаат на Исуса и му велат: па ние во Твоја име проповедавме, па евангелизација државме, па ова правевме, па демони изгонувавме. А тој им вели во 23 стих од Матеј 7 глава: тогаш јас ќе им изјавам, тоа се однесува и на последното време, и за било кое време, никогаш јас не сум ве познавал, одете си од мене, вие кои правите беззаконие. Еве една допредна точка има овој стих со пуката денешта. Па ние ова правевме, тоа правевме. Имавме искуство со Бога, ама. Ама бевте беззаконици цело време, че некој друг правеше преку вас. Значи, одете од мене, вие кои правите беззаконие. Е сега, паралелниот текст на ова е во Лука 13 глава, 27 стих. Лука 13:27. А тој ќе ви рече: ви велам, не знам од каде сте, отстапете од мене сите кои вршите неправда. Значи, да отстапуваш од неправда, значи да го држиш законот, да отстапуваш од беззаконие. Да отстапуваш од беззаконие, значи да се држи законот. Тоа е печатот на Божиот народ. Значи, поентата ми беше, таа голема борба, тој последен конфликт се одвива околу Божиот закон. Е сега малку ќе, значи ќе изигруваме, да кажеме, детективи, сега имаме една трага, меѓутоа таа трага е премногу обшта, малку поширока, па сега да дојдеме до некоја по-прецизна трага, за да заклучиме на крајот што е жик на зверот, што денеска нема да го заклучиме, туку во некој од наредните предавања. Значи, одиме во Второ законие 6 глава. Ови се многу добро познати стихови. Второ законие 6 глава, и читаме 4 и 5, па подосно малку и подолу. Второ законе или пета Мојсиева, 6 глава, 4 и 5. Чуј, Израјел, Господ е наш Бог. Господ е еден. Затоа љуби го Господа својот Бог, со сето своје срце, со сета своја душа и со сета своја сила. Што е ова? Или попрецизно? Првата плоча од закон. Оно што, нели, Исус во Нови Завет го сумира целиот закон во две заповеди. Едната, првата, кое што се сумирани четирите први заповеди од првата плоча, еве ги. Люби го Господа својот Бог со сето своје срце, со сета своја душа и со сета своја сила. И вели, значи сега, втората трага ние, да кажам така, кажавме првин законот. Е, сега сме насочени на првата плоча од законот. Еве што вели понатаму текст. Овие зборови, што денес ти ги заповедам, нека ти се врежат во срцето. Напомнува им ги на своите синови. Зборува им за нив, кога седиш дома, во својата куќа, кога одиш патем, кога легнуваш, кога стануваш. Ови стикови, ако се ќавате, беа спомните во една од претходните поуки, околу тоа како да ги поучуваме, нели, своите, домашните, децата, така натаму. Врзи ги на својата рака за знак, од имам израз знак, или печат, и нека ти бидат како запис меѓу очите. Конкретно, овде стана збор за четирите заповеди од првата плоча. Интересно е, се или врзи ги, вели, на раката, како знак, или нека ти бидат како запис меѓу очите. Тоа е повторно нашиот тум, ништо друго. Овде има мала разлика, ако се сеќавате. Еве, прочитавме во 14 глава Откровение, во третата ангелска вест, кај што се вели дека жигот на зверот кај се става? Или на челата, или на раката. Оде вели челото и раката. Една мала суштествена разлика.
Но, повторно, поентата е тоа дека сега се насочуваме конкретно на првата плоча Законот. Тука треба да го бараме печатот Божи, а следствено на тоа ќе откриеме кој е живот на зверот. Ако се вратиме повторно во третата ангелска вест на стиховите од 14 глава Откровение, ќе видиме една друга работа. Значи, дека битната работа во последно време ќе биде околу тоа кој кому му служи. Сите денеска се нарекуваат христијани, дури еве, гледате на широко се зборува и на широко се обединуваат. Методистите подпишале уговор со католичката црква. Лутераните исто. Англиканите исто. Скоро она видео што ви кажував подпиша и пентакосталците, што ги има многу. Наред се и другите. Оно што е запишано, тоа и ќе биде. Пред наши очи се случува. Меѓутоа, кому му служиш, што зависи? Мислам, кој е тој на кого му служиш? Оној кој го слушаш. Или? Или на некој начин, кој што ти е Бог? Ако се сеќавате не на моја проповед, кој е твојот Бог? Оној кој го слушаш, оној чисто заповеди исполнува, што е твој Бог? Така да, тога на широко може да зборуваме, ако јас ќе ги слушам моите собствени желби, ако си одам по своји патишта, тоа ше јас сум си на самиот себе Бог. Ако слушам некој друг, ако ми е пред Бога, тоа што е идол, односно тој ми е Бог. И овде вели третиот ангел каква вест донесува во 9 стих. Ако некој му се поклони над зверот, што значи поклонение? Служење, ништо друго. И на неговиот лик, и прими и ознака на своето чело или на својата рака, и самиот ке пие од виното на Божиот гнев, што е налеано чисто во чашта на неговиот гнев и ке биде мачен со оган и сухар. Кому му служиме? Е прашањето на последното време. Сите се нарекуваат христијани. Меѓутоа, кому му служат? Кому ние му служиме? Токму првата плоча од законот дефинира кому му служиме. Тука се тие четири заповеди кои што го регулираат нашиот однос со Господа. Како гласи првата заповед? Да немаш други богови освен мене. Јас сум тој. И веднаш од старт, ако освен еден единствен жив Бог, сите други се идоли, кои што не постојат, само се измислени во главите на луѓето, имаш друг Бог, тоаш ти му служиш на тој Бог. Тука баш се гледа во првите четири заповеди, кој кому му служи. И сега, еве, гледаме, целото откровение е ишарано со таа порака, дека некој му се клања на зверот, некој и на иконата на зверот, а има и вистински поклонници кои што му се поклонуваат на единствениот жив Бог. Откровение 13 глава, 4 стих. И му се поклонија на змеот, што му даде власт над зверот, му се поклонија на зверот. Значи, поклонувајќи му се на зверот, му се поклонуваат и на змеот, ако јас добро читам, како кажа овој стих. Потоа во 8 стих. И ке му се поклонат сите кои што живеат на земјата, чии имиња не се запишани во книгата на животот. И ова е многу вистинито околу она, сите они настани што ги гледаме. Сите, освен една група кои што се запишани во книгата на животот. А тоа се оние кои што го држат Божиот закон и го имаат печатот Божи. Или е 15 стих, иконата. Му беше дадено да вдахне дух на оној вториот звер, кој што е Соединените Американски држави. Му беше дадено да вдахне дух во ликот на зверот, така што ликот на зверот да прозборува и да направи да бидат убиени оние кои нема да му се поклонат на ликот на зверот. Човек ќе биде и присилно. Или еве, значи го прочитавме, 14 глава, 9 стих, тоа веќе го кажавме, кој му се поклонува на зверот? А во погоре, во 6 стих, на 14 глава Откровение, од 6 стих до 6 и 7, тука баш ги гледаме вистинските поклонници Божи. Во првата ангелска вест. И видов друг ангел како лета посреде небото.
имајќи вечно Евангелие, за да им го проповеда на жителите на земјата, и на секоја народност, и на секоје племе и јазик и народ, изборуваше со силен глас, бој се од Бога и подајте му слава, зашто дојде часот на неговиот суд и поклонете му се на оној кој ги создаде небото и земјата, морето и водните извори. На кого му се клања? Дали на единствениот жив Бог? Или на оној кој што може би го зазема неговото место, па дури е толку дрзок што ќе каже дека да, токму е како Бог на земјата. Па дури од неодамна знаете дека католичката црква прифати како званично е прифатија теоријата на еволуцијата. Мислам, тоа е само правец, природен правец, кој што знаеме кај води, затоа што ако не му се кланеш на оној кој што ги создаде небото, земјата, морето, и тоа за 6 буквални дена, тоа се знае каде одиш, кој правец. Че кому му служиме? Кому му се кланяме? Еве гледаме во 13 и 14 глава Откровение, ќе видиме пак дека токму зверот, чисто жик не смееме да го добиеме, затоа што врзнаске падне Божиот гнев, и оној кој што ги крши сите заповеди од оваа прва плоча на законот. Што вели четвртиот стих од Откровение 13 глава? Предходно го прочитавме, меѓутоа, од овој стих се гледа дека зверот бара поклонение, тој сака да му се кланја, да му служат. Што е тоа ако не кршење на првата заповед? Потоа читаме во 6-тиот, односно во 15-тиот стих читавме: Игодата на зверот. Осто вториот звер ќе даде сила да вдахне да се искаже оној закон. Изрече законот да се стави во сила, неделниот закон, нам добро познат, за да оние кои што нема да му се поклонат, да и се поклонат никогато на зверот, и веднаш сега имаме сликата од Навуходоносор и Вавилон, да бидат погубени. Иконата на зверот бара поклонение. Односно, зверот бара да и се кланеш на неговата икона. Што е ова, ако не е кршење на втората заповед? На неговиот лик. Потоа, шестиот стих, по шестиот стих се вели за првиот звер, ја отвори својата уста да хули против Бога, да го похули неговото име, и неговиот шатор и они кои што живеат во небото. Што е ова ако не кршење на третата Божја заповед? И од Откровение 14 глава, од 6 и 7 стих, видовме дека ако тоа се вистинските поклоници, господови кои што ја држат, го држат законот и го почитуваат Бога, почитувајќи ја и саботата, од друга страна овие се противници на такво нешто, тоа што е тоа ако не е кршење на четвртата заповед, кој што патем речено кај нифи не постои, односно е како трета, не постои втора. А десетата е поделена на две, за да пак добијат број 10, пошто извадели една. Кој тоа само си дозволува да чепка во Божиот закон. И сега видовме дека последниот конфликт е околу законот, конкретно околу првата плоча од законот. Сега да видиме конкретно околу која е заповед од првата плоча од законот. И потоа пак ќе речат, вие со таа сабота. А погрешно е ако, ете, нели, им се дочиме на луѓите и им зборуваме дека само да треба да држат сабота и да не јадат свинско. Погрешно е, меѓутоа, таков печаток се остава дека ние збориме само за сабота, затоа што саботата е многу клучен момент во последниот конфликт. И ние сакаме да им обратиме внимание на луѓето на саботата. Ако така делуваме во ред, меѓутоа да не испадне дека нашето учење е само свинско и јадење свинско и сабота. Псалм 95:6. Зошто ние му се поклонуваме на Господа? Зошто му служиме на Господа? Псалм 95:6 стих. Ја би читал од првиот стих, овие се прекрасни стихови. Дојдете да му запееме на Господа, да му воскликнеме
на тврдината на својот Спасител, да застанеме пред Неговото лице со благодарност и да му воскликнуваме со песни, зашто величествен е Господ нашиот Бог, велик цар над сите богови. Во Неговите раце се земските длабочини, Негови се планинските височини, Негово е морето, Тој го создаде и копното што го направи, Неговите раце, и шестиот стих. Дојдете да се поклониме и да паднеме, да му се поклониме на Бога нашиот создател. Зошто му се поклонуваме, зошто му служиме на Господа? Зато што е наш создател. А погоре видовме и Спасител. Негови сме по создавање, негови сме и по откупување. Книгата на Немија, 9 глава, 6 стих, значи малку наназад, од псалмите. Немија, 9 глава, 6 стих. Немија 9.6. Ти си единствен Господи и го создаде небото и небесата над небесата и нивната војска, земјата и се што е на неа, морињата и се што е во нив. Много интересен речник, сличен на четвртата заповед, а исто така сличен и на седмиот стих од 14 глава Откровение, каде што е спомната саботата во првата ангелска вест. Не случайно. Ти го оживуваш сето тоа и небесните војски ти се кланјаат тебе. Сите небески војски му се кланјаат на Творецот, на Создателот. Кои сме ние да го минуваме тоа? Па зарем ние не сме негови созданија? Господ и текако заслужува служба од наша страна, не себишно, затоа што не создал. Истиот речник е и во Откровение 14 глава 6 и 7 стих. Еве, да не се навраќаме пак, читавме неколку пати можеби, во излез само да прочитаме 20:11 да се подсетиме од каде всушност се земени овие зборови. Излез или втора Мојсиева 20:11, токму од четвртата Божја заповед. Зашто во шест денови Господ ги направи небото и земјата, морето и се што е во нив, а на седмиот ден се одмори, затоа Господ го благослови во освети саботниот ден. Саботата е одделена, посветена и добро е што и ние сме ја одделиле, односно сме одделиле време да денеска дојдеме во Божиот дом и да му се поклониме на Господ. Затоа што навистина заслужува. И интересно е, знаете, која ќе сведочите на некои од овие други верски заедници, ќе ви речат, добро, тоа било за евреите. Денеска неделата е Божи ден, денеска неделата треба да се светкува. Интересно е, уште пред да постои и еден еврин, Господ го дал. Ја дал саботата. Еве, ќе читаме во Битие, втора глава. Откако поминале шесте дена, работни денови, кој Господ создал се. Втора глава, први и втори стих. И така беа довршени небото и земјето со сето свое воинство и на седмиот ден Бог ги заврши своите дела што ги направи и се одмори во седмиот ден од сите свои дела што ги направи. Дали за евреите? Од почетокот е дадена саботата, како институција уште пред падот во грев и трајала според некои сега, карикирам, нели? Трајала до неделата кога Исус воскреснал. Е, сега држиме недела, а ако отвориме во последната глава од Исаија, кога Бог ќе ја обнови оваа планета, зашто вели од сабота во сабота ќе доаѓате да ми се поклонувате? Зашто? Зашто веројатно Господ, слично како и првата земја, ќе ја створи и втората со тоа што ќе одмори во седмиот ден. Тој е конзистентен, тој е постојан, тој не се менува. И која е логиката ако до новиот завет, така да се изразиме, била сабота и на новата земја ќе биде сабота, е, сега, било недела. Нема никаква логика. Меѓутоа, за тоа во некоја наредна прилика, може и малко повеќе ќе проговориме.
Значи и на новата земја, 66 глава Исаија, тука застанавме, читаме 22 и 23 стих. Зошто како што новата небеси и новата земја, што ќе ги создадам, ќе траат пред мене Слово и Господово, така ќе ви траат името и потомството. Од нова месечина до нова месечина, од сабота до сабота, секој тело ќе доаѓа за да се поклони пред моето лице, говори Господ. Е, повтораме во контекст на создавање на таа нова земја и поклонение пред Господа во сабота. Господ повторно кога ќе ја ресоздаде оваа планета, повторно ќе одмори во саботен ден. Па и во гробот, да не зборуваме за тоа, Исус одморил во саботен ден. За жал, иако ова е толку логично, толку лесно да се сваќаме мнози на други, не можат да го сватат, а причината е само една, пак и повторно, вавилонското вино, од кое што се опиени. Опијан човек тешко може да разбира. Се додека не се отрезни. Излез 31.17. Втора Мојсиева 31.17. Што стои овде за саботата? Таа нека е знак за секогаш меѓу мене и израелците. Е, сега ќе речат, па, да ние не сме Израел. А што сме? А ние не сме дословно Израел, но ајде да отвориме Римјаните 9 глава. Значи, саботата е знак меѓу Господа и Израел, односно неговиот народ во превод. И тоа е 9 глава од Римјаните, јас читам вак. 9 глава, 6 стик, таму вториот дел од стикот. Но што, зошто не сите кои водат потекло од Израел се вистински израелци? Натан бил еден од тие, господ Назоран, вистински израелец во кого нема лукавство. Меѓутоа не сите се вистински израелци, ниту сите се Аврамови деца, зато што се негово потомство, зато што потекнуваат од Аврама. Но во Исака ќе се нарече твоето семе, тоа значи дека сите деца по тело не се Божи деца, туку децата на ветувањето се сметаат за потомство. Оние по вера кои што ќе тргнат и го следат Христа. Тоа е Израелот денеска. За сите нив важи вечниот Божи закон. За сите нив знак, ознака дека го имаат вистинскиот Бог и Бог е и се негов народ е токму саботата, ништо друго. Или е Езекијел 20.12. Езекијел 20.12. Им ги дадов и своите саботи како знак меѓу себе и нив, нека знаат дека јас сум Господ кој ги осветува. Саботата како знак, повторно, печат. Е сега, малку, тука сме во Езекијел, само малку понапред. Не, назад, во 8 глава. Да се подсетиме ова, еднаш го спомнавме, зборувајќи за големиот отпад во Израел, кога, за жал, Господ, за да ги научи на памет, ќе дозволи да паднат под вавилонско робство и ќе биде уништен и градот, и храмот. Видите што се случува во храмот. Да се подсетиме, 8 глава, Езекијел, ќе видиме дека всушност се пресликува, оваа слика се пресликува денеска, поготово во последните денови, ќе биде истото сценарио. Е, 8 глава, Езекијел, 7 стих, читаме. И ме поведе, значи ова е визија која што ја гледа Езекијел, ангелот ќе го поведе, до вратата на дворот, погледнав и ете пукнатица во дзидот. И ми рече, човечки сине, проби го тој дзид. Го проби в дзидот, а тоа влез. И ми рече, влези и погледај ги стравотните гадости, што тука се прават. Влегов и погледнав и ете секакви слики на лазачи и на гнасни животи. Псе и доли на Израелевиот дом, на шарени на дзидот, секаде наоколу, а пред тие идоли се 70 луѓи од старешините на Израелевиот дом.
и меѓу нив и Сафановиот син Јазани. И кај секој од нив во раката кадилница, од која се подигаше густ облак на силно мирислив темја. И ми рече човечки сине, гледаш ли што во таа темнина прават старшините на Израелевиот дом, секој во својата насликана соба? И уште зборуваат, Господ не гледа. Бидејќи Господ ја напушти земјата, не остави нас. И уште ми рече, а ке видиш и полоши гнасоти од ова што се прави тука. И одиме понатаму, полоши гнасоти. И ме поведе до вратата на Господовиот дом, што се свртени кон север. И еде таму седеа жени и го оплакуваа Тамуз. Нема време да зборуваме за Тамуз. И ми рече, гледаш ли човечки сине, а ке видиш и полоши гнасоти од овие? И еве ги сега најлошите гнасоти. И ме поведе во внатрешниот двор на Господовиот дом. Таму при влезот во Господовиот дом. Меѓу тремот и жртвеникот имаше околу 25 луѓе свртени со плеките кон Господовиот храм, а со лицето кон исток. И таму кон исток му се поклонуваа на сонцето. И ми рече, дали го гледаш тоа, човечки сине? Малку ли се во јудениот дом сите овие гнасоти и што ги прават тука, тука уште ми ја полнати земјата и со насилство? И ме предизвикуваат повторно и мафтаат со гранки пред носот. Затоа јас ке постапам сега со нив яросно, и моите очи веќе не ке се сожалат и нема да им се смилувам. И кога ке почнам, кога ке почнат да викаат со сиот глас, во моите уши нема да ги послушам. Ке се излее Божиот гнев, поради овие гнасоти. Врз кого се излеа Божиот гнев? Врз оние што му се кланјаат на сонцето. Сеја правам паралела, иако не е само тоа, гледавме било, ило поклонство е во суштина, меѓутоа, е, конкретно сонцето, како најголема гнасотија, каков отпад. Да се пресликаме во денешно време, така кажат денеска, чекаја, кој лут, кој христијани денеска му се кланја на сонцето, кој? Може има некој тамо групи, не знам. Меѓутоа, не му се кланјат на сонцето, меѓутоа, наводно му служат на Господа во првиот ден. Во принцип, Господ го создал сонцето, меѓутоа знаеме зашто го создал. Броиме денови по него, години и така натаму. И месечината, и сонцето знаеме зашто, какви ознаки едниот, значи сонцето во денот, а месечината ноќта. Меѓутоа не го создал Господ сонцето за да му служиме, да му се кланяме. Е сега, Господ го создал и првиот ден во седмицата. Ама зашто го создал? За работа. Не го создал за богослужение, не го создал за да му се поклонуваме на Господа во првиот ден. Значи, истиот принцип е, од сонцето правиш идол, овдека од денот правиш идол, односно не е самиот ден, туку за денот стои нешто друго. Авторитет, кој што го поставил тој ден, си зел за право да го благослови и да го посвети. Нешто што само Господ може. Во принцип е идолопоклонство во прашање. Ти не му служиш на Господа, му служиш на некој друг, Бог. И тогаш, 9-та глава Езекијал, тогаш извика во моите уши со голем глас и рече, казна за градот, приближете се секој со своето гибелно оружје во раката. И ете дојдоа шестмина луѓе од горната врата, што се свртени кон север, секој со гибелно оружје во раката. Меѓу нив имаше еден облечен во ленена облека со писарски прибор во појасот. Пред да се исполни овој поколј, да кажам. Прво нешто друго да се заврши. Со писарски прибор во појасот. Тие влегува и застанаа покрај бронзениот жртвеник, а славата на Израелевиот Бог се крена од херувимот над кој што трепереше, кон прагот на домот, и го повика човекот облечен во ленено кој имаше писарски прибор во појасот. И Господ му рече, помени низ градот Иерусалим и одбележи ги со знакот Тау, челата на сите што тажат и плачат заради гнасотиите што се прават по него. Господ си ги одбележува своите. Кои се тие? Оние кои што се клонат од неправда, од зло. А се сеќавате, 2 Тимотеја, читавме стих. Оние кои што го почитуваат Бога, ги држат неговите заповеди, не му се кланяат, не му служат, а не му служат на некој друг бог, не му се кланяат на сонцето.
Тие се запечатени и тие се сочувани, врз останатите паѓа Божиот гнев. Зрнова не е слично сценарио какво што допрва ќе дојде и за жал мнозина, почитувајќи друг Бог, почитувајќи други заповеди, ќе завршат онаму кај што никој не сака, а Господ најмалку. И конкретно, знаете дека во Еремија стои дека меѓу другото, ова го снашло Ерусалим и целиот Израел паднал под робство, преди тоа што не ја почитувале саботата. Еремија 17.27. Ова е условно, меѓутоа и се исполнило за жал. Еремија 17.27. Но ако не ме послушате, та не го празнувате саботниот ден, и ако носите бремиња влегувајќи низ Ерусалимските врати во саботен ден, тогаш ќе потпалам оган во неговите врати и пламенот ќе голтне Ерусалимските дворци и не ќе угасне. И Господ се служи преку Навуходоносор, преку Вавилон, да и градот го сруши, и храмот го сруши, поради овие гнасоти, поради служењето на сонцето, поради непочитување на Бога, поради непочитување на неговиот закон, поради непочитување на светлиот саботен ден. Тука ќе застанам. 11 часот е. Ќе продолжиме, да, веројатно следната сабота. Нека му е слава на Господа што ни ги открил овие вистини и што имаме голема одговорност затоа што ние сме повикани да бидеме тие кои што ќе трубат на цел глас, ќе објавуваат рангелската вест и ќе велат бој се од Бога и подај му слава на оној кој што ги создаде небото, морето, земните и зори, на Создателот. Нека му е слава на Господа. Амин.